Рождество на Пресвета Богородица или Мала Богородица е еден од 12-те големи празници во православието кој го слави раѓањето на Богородица. Богородица е родена во Назарет од стари и бездетни родители, благочестиви Јоаким и Ана, како одговор на нивните молитви. Се слави на 8 септември според јулијанскиот календар или на 21 септември според григоријанскиот календар. Богородица Марија, според верувањата на христијаните, е мајка на Исус Христос и сопруга на Јосиф. Марија е позната и како Дева Марија, Светата Мајка, Мадона, Блажена Марија. Во православието и католицизмот таа е најпочитувана светица. Според верувањата, таа стапила во брак со Јосиф и се зачнала со Исус на чудесен начин кога и се јавил Архангел Гаврил и и соопштил дека ќе роди син кој ќе биде цар на царевите. Народот верува дека Пресвета Богородица е заштитничка на мајките воопшто и на леунките посебно, поради што жените што раѓаат ја повикуваат да им помогне полесно да се породат. Голем број цркви го носат името на Богородица, а сите тие се подготвуваат за одбележување на денот на нејзиното раѓање. Најголем црковен собир по овој повод во регионот е во црквата Успение на Пресвета Богородица во Штипско Ново Село, каде верниците доаѓаат од сите делови на државата.